Кандидатите градоначалници денес за фер кампања си подадоа рака. Намерата да бидат конструктивни ја запечатија и со потпис ставен на Кодексот за фер избори, потпишан во просториите на општинските изборни комисии. Очекувам преубави, мирни, демократски избори каде што подобрата програма ќе победи и нашите граѓани, за наша среќа, имаат одличен избори на кандидати кои што ќе претставуваат свои лични програми и горд сум да бидам во една ваква трка за победничката позиција на овие локални избори. Престојната кампања ќе ја искористиме ние како активни чинители да ја изградиме довербата со нашите сограѓани, но и да биде тоа една борба на идеи, предлози, проекти за развој на нашиот град. Еве ја користам оваа прилика да посакам една успешна кампања во која што на фер и на демократски начин ќе ги презентираме нашите видувања и визии за развој на град Штип. Се натпреваруваат младоста, полна со енергија, амбицијата и искуството. Младоста, полна со енергија, може да биде непромислена. Амбицијата може да биде пресилна. Искуството со себе носи знаење, прагма, пракса, посветеност. Идентична постапка се спроведе и во Кочани и Виница, каде има по двајца кандидати кои исто така со збор и потпис гарантираа почит и коректност. Пред се, значи, јас со Миле имам коректни односи и мислам дека и натаму ќе останат коректни, без разлика на исходот, нормално, бидејќи се кандидираме, секој очекува победа, него и јас, и мислам дека делот на изборите кои што не следуваат веќе од понеделник натаму или кампањата до крајот на изборите ќе биде фер, демократски. Да дадеме шанса на граѓаните во фер и демократска атмосфера, без било какви притисоци, уцени, закани во нивните работни места и социјална сигурност, да го користат своето демократско право на избор. Јас од моја страна можам да ветам фер и коректна кампања против мојот противкандидат, со кој одлично се познаваме и сме коректни до сега еден спрема друг. Од општинските изборни комисии со очекување дека кажаното и потпишаното и реално ќе се почитува. Сите кандидати, најпрво сакам да им посакам успех и успешна и плодна кампања на сите кандидати и граѓаните на општина Штип да одберат тоа што е најдоброто за нив во моментот, да понудат најдобра програма кој колку може да понуди и да можеме да имаме мирни избори пред се и фер избори. Изборната кампања започнува на 27 септември и ќе трае до 15 октомври на полноќ.